студентското организирање е навистина многу важно за општеството, бидејќи студентите овде треба да се чувствуваат сплотени во тоа студентско организирање. И самото студентско организирање е база за секакво понатамошно действување во општеството. Студентите знаеме дека се моторната сила во општеството, а преку вакви начини на организирање може да покажат своји идеи, своји иницијативи, да покренат и да променат нешто во општеството. Затоа ги повикуваме секогаш сите студенти да дојдат и да ни помогнат, бидејќи така, само така можеме да направиме нешто во општеството.